да се продолжи работното време за да пристане циркусот кој се случува на продолжението на конститутивната седница и да се изгласа комисијата за избор и именувања, а потоа и собраниски спикер, побара Горан Мисовски од НСДП. За Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМН потребна е дебата, бидејќи брзањето не води никаде. Конститутивната седница почнува во 10 часот, така пишува во деловникот, почнуваш во 12:20. Не се случило никогаш координатор на претемничка група да побара било каков предлог да се стави на гласање и кога си бил пред сата тоа да не си го испочитува. Најди ги стенограмите, бидејќи се повикуваш на стенограмите, а долго години сме заедно овде, ќе видиш како Силвана Бонева барала во името на претемничката група да се продолжи работното време. Јас највише што можам да направам, да апелирам, еве колеги претеници, пошто има нестрпливост, ве молам, пошто има нестрпливост кај колегите претеници да се стигне поврзу до четврта точка, ве молам, еве во моје лично име, во името на претениците од лева страна, ве замолувам да се откажете ова право што го имате по деловни, за збор, за реплики и за контрареплики. Сепак останува тоа ваше право. Сега е време за дебата. И мислам дека поважен е квалитетот на дебатата и аргументите од било кое брзање. Брзањето може само да не однесе во погрешна насока. Од граѓаните сме избрани максимално да ги искористиме можностите за дебата со аргументи. Не смеете да гибате во тоа дека вие го сакате народот повеќе од било кој друг. Тоа е апсолутно недопуштиво. Според тоа, особено е недопуштиво да инсистирате дека еден дел од тие пратеници и оние народот кои тие ги застапуваат, само да довршам, дека тие сака да ја урнат Македонија. Жестока дебата се случи меѓу пратениците на ВМРО-ДПМН и ДУИ. Димовски побара јавно да биде кажано што прифатиле СДСМ од платформата. Според Адеми од ДУИ, декларацијата не е на дневниот ред, туку изборот на комисијата и председателот на собранието. Како? Член на најтесното партиско раководство на ДУИ, да ви кажам, дека, нека знае и цела јавност, и ако го знае, проблемот не беше законот за јазикот. Проблемот беше се и ово. Има луѓе од ДУИ кои што кажа дека сите барања за јазикот ги прифатил СДСМ и затоа е одлуката со ово. Околу СЈО, ќе се согласам, околу СЈО, ве молам, ајде да заврши. Околу СЈО, ќе се согласам во еден дел. Проблемот е СЈО заради тоа што во последниот период од месец дена СЈО почна да се занимава со ДУИ. Дали тоа што водоводот во Тетово не е направен, дали е ВМРО крив или некој таму? Е, не е ВМРО крив. Доста се покривате со ВМРО и за канализацијата во Арачиново. ДУИ не се залага за поделба ниту за федерализација, туку за унитарна Македонија, рече Груби. ДУИ не се залага за кантонизација, ДУИ не се залага за федерализација, ДУИ не се залага за поделба на Република Македонија, туку за унитарна со почит на уставниот поредок на земја. Дебатата за националните симболи за која што дебатираме долго тука, ја отворија самите македонски политички партии. За збор се јавија 51 пратеник, од нив тројца од СДСМ. До сега своето право го има искористено само еден од нив. Денешните реплики, контрареплики, но и процедуралните говори се на вториот пратеник кој се јави за збор. Вчера СДСМ, ДУИ и Алијансата доставија иницијатива со 20 подписи за избор на спикер.